исчитувани, она за што предупредувавме во изминативе денови, дека оваа влада предводена од СДС, освен погубни политики, нема што да им понуди на граѓаните, се потврди уште еднаш. По скандалозната изјава на Филипче, со која беше навестено дека Прилеп останува без лабораторија за испитување на крвта, пред некој ден граѓаните на нашата општина и околните места беа лишени од можноста да остварат уште една здравствена услуга која им следува. Пред некој ден, одделението за анестезија и реанимација во градската болница е оставено на милост и немилост без основните лекови за работа, фентанил и ефедрин хидрохлорид. При 100 пациентите над кои треба да се изврши хирурска интервенција, се препраќани во други институции или, што е уште полошо, им се одлагаат операциите. На пациентите им е кажувано дека наскоро ќе биде решен овој проблем. Впрочем, ништо ново од оваа ќе влада. Веќе видена реторика со која народот упорно се лаже и доведува во заблуда за некои инни подобри времења. Ова ли се реформите во здравството кои министерот Филипче ги најави? На ваков ли начин СДС се грижи за здравјето на граѓаните? Со ваквата негрижа уште еднаш се доведува во прашање животот на прилепчани. Колку за подсетување, оваа влада ветуваше живот во Македонија. За жал, оваа влада не направи ништо околу тоа. Напротив, освен катастрофални резултати со кои се загрозува животот, со кои се урнисува здравството, а со тоа и здравствените услуги, нема што друго да им понуди на граѓаните на Република Македонија. Ветуваа бесплатно здравство, 100.000 денари плата за докторите, за накрај да го прелажат народот и да не можат да ги пружат основните здравствени услуги. Почитувани, ќе дојдат подобри времења за Македонија. Времења кога ВМРО ДПМН ќе се врати на власт и ќе продолжи со проектите, набавката на нови апарати, реконструкција и изградба на нови здравствени објекти. Затоа што граѓаните тоа и го очекуваат од една влада која работи транспарентно и излегува во пресред на нивните потреби. Поради тоа, оваа влада мора што поскоро да си замине. Ви благодарам.